Македонските банки имаат депозити со вкупна вредност од 4 милијарди 924 милиони евра. Ова го покажуваат податоците на Народната банка заклучено со септември. Од почетокот на годината депозитите пораснале 52 милиони евра, пред се поради поголемите заштеди на компаниите. Кај домакинствата трендот е обратен. Вкупните заштеди од јануари до септември се намалиле за 34 милиони евра до сума од 3 милиарди 410 милиони. Ова пред се се должи на значителното повлекување на депозитите во април и мај, поттикнато од шпекулациите за наводна нестабилност на банкарскиот сектор и можна девалвација. Од јуни повторно продолжил растот, но не бил доволен да го надомести намалувањето во претходните два месеца. Во просек, секој македонец има заштеда од 1646 евра. Струмичките банкари велат дека се штеди и на југоистокот. Нашиот народ по принцип се многу штедливи. Дури и оние кои немаат доволно приходи, секогаш си имат една сума која ја издвојуваат за, шо викаме, за не дај Боже. Зарно за лошо, треба да си имаме една резерва секогаш. И кај нас повеќе се штеди, да кажеме, овие што се над 45 години. Значи, младите се подинамични, повеќе трошат, млади брачни парови со мали деца, имат повеќе трошоци и повеќе се склони кон трошење. Тие се најчесто корисници на кредитите, додека веќе средовечните луѓе и, да кажеме, пензионерите, тие немаат такви толку многу потреби, и дел од средствата кои им остануваат како слободни си ги штедат во банките. Од друга страна, вкупните кредити заклучено со септември достигнале 4 милиарди 473 милиони евра, од почетокот на годината пораснале за 18 милиони евра. Кај домаќинствата растот е 88 милиони евра повеќе. Вкупните кредити дадени на секој граѓанин во септември достигнале 2 милиарди и 57 милиони евра, или во просек секој македонец на банките им должи по 993 евра. Ова борба за клиенти веќе банките не ги толку многу селектираат, туку даваат со по-олабавени критериуми. Веќе може да взимаат кредит и стартап бизнеси, може да взимаат кредит и гринфилд, што ги викаме зелена полјана, значи без предходно искуство и без предходно работење, само на основа на идеја. И може да кажам дека во тој поглед има придвижување напред. Банкарскиот сектор во Македонија е стабилен, сигурен и ликвиден, велат менаџерите на деловните банки. Светскиот ден на штедењето е основан на 31 октомври 1924 година во Милано на првиот меѓународен конгрес на штедачите. Банките ширум светот и речиси еден век подоцна, но овој ден ги наградуваат своите штедачи и подсетуваат колку е важна финансиската сигурност.